Најавата за мобилизација на членството на партиите од Европскиот фронт и суптилните закани завиени во реченицата „да му го покажеме местото на Мицкоски“ не ја плашат власта. Разобличен беше планот на ДУИ за дестабилизација на Македонија, па сега Ахмети и неговите блиски ја омекнуваат реториката, смета првиот човек на македонската влада. Според Мицкоски, секој има право на протест, но порача дека ако протестите преминат во насилство, надлежните жестоко ќе одговорат. Жалам што раководството на ДУИ и Али Ахмети ја споредија својата партија и членовите со гума за спасување. Очекував поголема креативност, но тоа е што е. Ете, им посакувам опозициски денови во кои што ќе се реформираат, ќе можат да го пронајдат својот програмски идентитет. Првичните обиди за дестабилизација очигледно се осуетени и сега преминуваме кон помека реторика, ќе протестираме. Јас сум кажал многу пати во минатото дека протестите демократски, мирни се демократска алатка. Министерот Арбен Таравари, чија коалиција доби покана од опозицијата да се приклучеле на фронтот за борба против, како што рекоа, антиалбанската кампања на Мицкоски, само кратко рече дека ДУИ полека се адаптира на новосоздадените услови по изборите. Господинот Ахмети мислам дека полека се навикнува во опозиција. Се надевам дека ќе се навикне уште подобро, така да мислам дека само треба адаптација. Европскиот фронт најави дека овој месец ќе оди на терен да ги собира симпатизерите за протести во ноември, бидејќи Албанците со оваа власт биле понижени. ВМРО-ДПМНЕ ги нарекоа националисти, а владините партнери Вреди послушници на Мицкоски.